Дали крајот на воедната состојба ја стопира и важноста на владините уредби со законска сила? Државните институции и познавачите со спротивставени ставови по однос на ова прашање. Според Министерството за правда, освен уредбите со кои се ограничуваат човекови права, се си важи, без разлика на тоа што нема повеќе воедна состојба. Познавачите пак, повикувајќи се на Уставот, велат, престанокот на воредната состојба значи крај на уредбите со законска сила. Од Министерството за правда за Канал 5 потенцираат оти Уставниот суд веќе се изјаснил за време трењето на уредбите и истите ќе важат. Уставниот суд оправдано прифати дека не е неуставно уредбите со законска сила да може да регулираат и действија кои би се презеле во рокови и по завршувањето на воредната состојба. Продолженото времетрајање на правното дејство на уредбите со законска сила и по завршувањето на воредната состојба е во случај кога со тие акти се уредува материја која е тесно поврзана со причината која предизвикала настанување на воредната состојба. Уставот е јасен и прецизен, вели за Канал 5 професорот по управно право Борче Давидковски. Тој смета, оти има логика уредбите да важат само доколку има и функционален законодавен дом кој ќе ги потврди. Од тие 200 уредби има многу кои што рокот за важење кажува дека со престанакот на воедната состојба престануваат, но исто така има некои уредби кои што до крај на годината важат, што е, мислам, тоа е противзаконито. Тоа има логика, доколку ние сега формиравме собрание и собранието, ако ги потврди тие одлуки преточени во закон, тогаш тие ќе важат. Според мене, со денешниот ден, ниједна уредба не важи. Ова отвара низа дилеми. Доколку престанува важноста на уредбите, што во претходниот период ги носеше владата, тогаш паѓа во вода и одлуката за државна помош од 14.500 динари. Меѓу другите виси и уредбата за субвенционирање на 50% од придонесите, а и за враќањето на отпуштените работници, како и за уписите на факултетите.